Снежана Јанковска од дете инвалид живее тешко. Заволја на вистината и незиниот брат е болен и не е способен да заработува за живот. Живеат во селото Бс во Крива Паланка. Веќе и двајцата се навлезени во 6-та деценија од животот. Поради хендикепот никогаш не започнале семеен живот. Куќата од родителите е многу стара и дотрајана. Не сме способни ниту финансиски, ниту здравствено да ја поправиме куќата, ќе кажат тие. Не мокни се да закуваат ниту шајка. Тече од сите страни, се плашат да не бидат затрупани при посилен снег. Во зима во селото со села нима едва и во 6 куќи. Често јадат само сув леп, никогаш ниту тоа. Биле гладни и со недели. За да отидат да испазарат во градот мора пеш да одат 3 и повеќе часови. Или од скромните 5000 денари месечни примања мораат да одвојат третина за да излезат во цивилизација и да купат продукти колку за неколку денови. Ако им се слуши или не им е добро, вели Снежана, нема кој да им помогне зашто човек не стапнувал кај нив. Единствена желба, новие брат и сестра е мало реновирање на старата куќарка или било каква алтернатива во некоја соба, било каде, и тоа што е можно порано, додека огништето каде им паднал папокот не им го оцел животот. Понекогаш има и вакви денови, кога за да стигнеме до семејството кое што треба да го снимаме, треба да изодиме километри за да стигнеме до целта. Ова е селото Бс, Кривопаланечко. Тука има навистина преубава природа, но и луѓе кои што немаат услови за живот. Денес одиме во семејството на Љубо и на Снежана, кои што буквално немаат како да преживеат. Љубо, се сретнавме на пола пат. Далеко ли ти е куќата? Близко. Што имаш проблеми со куќата? Имам проблеми, куќата ми тече и под нами плотот и ѕидот се. Тешко ли живеете со твојата Тешко сестра? живеемо, се капе и унетре у соба и на чумбети и у куќа, не може да се према водата никако. И подрумот. А храна? Имате ли храна? Па имamo нешто, како се снедуваме. Социјалка зем 3 јадарки, 100 може. Ја немам дек да идем ја. Јас сам болен човек, имам срце ми бои, имам притисак голем, шекер, имам 12-13. 3000 денари не ви стигнуваат само за терапии. За черде и јадарки запови сам. Можеме да одиме да видиме каква е состојбата во домот, па да ни раскажеш и поубаво. Сигурно тешко се живее вака. Тешко е, кога зимјо време, ако не набавим сека роба, зимјо време не може да искочи превоз никако. Колку жители има во селово, Љубо? Па има на 20 души. 20 души. Зимјо време толку, а летно време има повеќе. Доаѓаат повеќе како на викенд. Да. Ја ми е срце. Добар ден. Ние сме од Срце на дланка, јас сум Оливера. Јас сум Снежа. Вие сте сестрата на Љубо? Да. Што е, Снежа? Па виж какви проблеми има. Куќа ми пада, нема тек да живее. И ја не сум добра се справljata. Со стапоти. Ја го падам, не треба се падна. И падос. Кров немам ништо, немам падос, немам ништо. Kad врна снег, бак ми тура. Никој ли не ви помага? Никој не ми е помогнал. И нема поболна сам и со срце, и со шекер, и со притисак. И сам неспособна, и сам оперишена од тумор. Не знам дек да иде, дека гуши ме, целата ме гуши. Смири се, може ли да видиме Може. како е внатре? Со храна, како стоите? Како се прехранувате? Идем, не идем земем. Допла, идем, не идем вересија земем. Па донесем нешто, едем некад и гладуем. Нема. Ова е собата во која што живеете? И цит падна. Се падна, спугне пада, ја ga паду за пропада. Немам дек да идем, брат ми е болен. И јас сам болна.
Немам помош од негнам, од тука капе. Откад почна да капе на банглите, ја не можам да спијам, јас сум потресена, немам, срцето ме боли, он па преспива, ја не можам. Немам дек да идем. Седни, смири се. Барем помош, барем да ми се помогне. Снежана потекнува од селото Бс Паланечко. Со својот болен брат живеат во стара куќарка од нивните родители. Болеста кај двајцата си го зема данокот, вели таа, а данокот се лошите услови за живот со кој секојдневно мора да се бори ова семејство. Живеат со минимални 5000 денари доволни за неколку денови од месецот. Недоволни ниту за лекарства кои не смеат да ги прескокнат доколку сакаат да живеат, ниту за да се прехранат 30 на дена, ниту да повикаат мајстор да го санираат нивниот стар дом. Затоа, на ова семејство постојан пријател им се ванглите со која собираат дождовницата за да не ги поплави, а хоророт е најприсутен во зима кога се плашат и да не бидат затрупани. Чича ми се беше направил куќу у Овчо поле там. Татко ми полека овдека направи го оваа куќа. Ама у темелите искочи вода. Искочи вода, јас сум се там родила, ама овдека ме оставија да живеем. Тука брат ми, тука татко ми биде, тука мајка ми биде. Ја немам на друго место каде да идем. Така ли си родена со ногата пократка? Овака, јас сум била како бебе, мало бебе кад сум била, добила сум некој запаление. Ама тражираме да правиме операција у Скопје. Ама татко ми нема могутност и си така остана со 3 сантими оваа ногата пократка. И со јас остапе вега 5 години, 6 одим со стап. Со стап одим. Ако не е стапот, немам сила. Шекерот ми е голем, смеем ке паднем, мем ке се уджипкам и притисекот ми е 190-200. А си работел порано? Работил сам и срцето ми е слабо. Каде работиш? Ногата ми е овдека оштетена с оваа страна ми е на танко, оваа ми е овде Од што ти е поширока, од едење. Од одење? Све од студ. И од вам одим, ја појдем до недем и за брем не може да водим. Те сек нагоре унесе една количка од вам. Сестра ми таа Даница вика, одмарај вика. И не сме да се пужим. Куќа немам, парче немам. Кров немам, одозгоре ништо, све тече. Ондека зидот падна, тече. Турам вангли. Ванглите се напуњат, ја ноќ станем. Преметам се, ни може да спие, ни ништо. Од надвор зидот, колку врне надвор, толку врне у соба. Тепси турам, кофи турам, легени турам, немам што да правим. Пато сега падна, ништо немам. Леп немам каде да испечем. Чунци течат. Не можам да се згреем. Оген гори, а собата не може да се згрее. Кога врне, каква е? За негде станувам, ја ринем туј вода, истрпувам надвор. Пазим се, не може да падува згоре. Спиете со страф или седите? Од страв спием и овде се покривам. И овде све капе, ја онде, ја онде, ту куќата исто. На сталот пада земја озгоре. Никако не може да се згрее. Брат ми е оболен, јас сум болна, немам помош. Тражам барем да ми се помогне или куќа да ми се направи нешто, не идем да ме остави. Чудим се зимашки, каде кидем? Како кога ќе падне снег? Велите од дожд ви се прави штета, текот снег, ако е некој поголем снег. И ја греди немам ништо. Греди немам ништо. Скапали се све гредите. Керемидите паднаа скроз. Чудимо се зимашки со брат му кад ќе останеме овдека. Може да падне скроз, може да не потруба, кој ќе не најде. Овдека кад врне снег, овдека по 2 метра снег врне. Овека не може превоз да искочи, ни ништо. Ништо не може да искочи. Ништо немам помош од нигде, немам. Плачем. Со 100.000 дарки, дали леп да купим, дали со слеп, дали каток да купим, дали завивка, дали дреј купим, ја каква идем, немам ништо нигде. На брат ми да од тие пари и на него купуем лекови. Има ли од соседите добри луѓе што понекогаш доаѓаат да ве зирнат, да ве прашаат како сте, да ви помогнат? Никој не доаѓа. Не. Овдека зимаске остануваме само 6 куќи. Кој си има куќа у град, идат у град. Овдека само 6 куќи остануваме, тој за тој. Овека не дај Боже да ми се слоше или на мене, немам по кога да викам.
Превоз не доваѓа, по 2 метра снег има. Тражимо колку пути ве паднем, слоша ми се. Тражимо брза помош не може да дојде. Онам до компирарте, ве тај човек нас што ве докарал, до там ке дојде брзата помош, на вам не може. Колку пути на брат ми вика, донесте го у руки. Викам ја деки но, јас сум инвалид, деки го носим брат ми у руки. Некад дојдат, некад не може да дојдат. На лето веќе дојдат, а на зиме не може. Превоз не може. Превоз нема, на вам превоз нема. А голем снег има. Покрај хендикепот на братот Љубо и Снежана е болна и немокна. Сепак Љубо се труди, работи ако го викнат, носи некој денар зашто воспротивно не би опстанале и преживеале. Патот до градот е долг, па тие одат еднаш или 2 пати годишно зашто е далеку, а тие се болни. И Љуба и покрај болките во нозете пере на раце, меси леп самата, кој го печи по 5 часа поради стариот шпоред. Тоа прави таа навечер да не може да спие и да се гуши во солзи, додека размислува кому да се обрати за спас. Идем на прифотно ми видне да работим. Тука во селото или? Па по Калин камен. Тека Коста, Кавоа, Канога, кој ми викне тај. И вде по село. И ти даваат некој денар? Па дават ми. Вика сакаш пари, сакаш, вика роба, вика. Што сакаш, тоа ќе ти дајам. И ти што одбираш? Па ја не знам, те молтер, месам, те бетон. Он не ме тера со сила, он знае, вика, чим си болен, не те тера, вика, да одговарам после, вика, да ти се слоса, ќе цркнеш, вика, после ја ќе бидем каба. Кога ти даваат дневница, пари, тогаш ги носиш и што купувате? Па купуем зетин, брасно, те шикер, те зауденество. И помагаш на сестра ти? Помагам. Те лекови, 500 денара за лекови. За тебе лекове? За мене, ја, кутијата, ден алмо оттеги. Ако не се тие апови, не смеем да ги оставим. Кажа ми доктората, ако не ги пиеш, готов си, вика. Вика, остане, вика, да не ga фаримо, земи носи дома, вика, ручите заедно. И ти го делиш, и тоа Идејмо, зауча со сестра Треба ти? сак. Ја од Паланко не пути, идејмо да идем на контрола, да ме се и овдека. Што има тој? Чувам, мора да чувам пари за контрола. Се треба да идем на 7 па. Дали да се грижите за здравието, дали за куќата, дали за храна? Нема пари, ја сек што да време, а дек да идем. Те идем берем, шипците, трнинки берем. На народ, ако може да земе неку пара, ако не джабе. Колку ги продавате по тоа? Ги продавате тие? Па, ја бра, јас не ми платија трн. Шипците са 50 денара, 40. Брат ми, ја сум инвалид. Он ми унаса вода, kad заперем, у леген се пере. Он ми го све водата изнаса, ја не можем ништо да работим. Не можем леп да испечем, чунци течат по пецата, леп печем и не може да го испечем. Не може да го испечем. Некад 4 месеца не отидем у Паланка. Некад идех по некому поручем, апови да ми донесат, или нешто гатък да ми донесат. Така се мучим, мука мучимо. Овој треба да се помогне, да се дае помош, што не им да ми се помогне, барем да се преправи нешто негде, да ми се острани, да не седим оваа блага. Некад одим и пешки. Како пешки? Пешки одим некад од овека од село до Паланка пешки. Јас 2,5 сата, како сум инвалид, може да одим и 3 сата, 4. Некад, или па со такси, до сред пут там дека ве дограа овај човек, одим пешки. Таксите са нагоре 300, јас до 100 треба да купим сауче леп да куснем. А ја што? По 5 месеца, 6 не идем. Не одиш во градот за да набавиш Да. намирници за храна? Што да правим? Немам, со 5000 не може да се направи Кога ништо. последен пат беше во Паланка? Вчера беше. Иде на мене зима лекови и на брат ми зима Сега лекови. дури на пролет здравје. Да. А за тия до пролет да стигнем, дека треба да имам апови за шикерот, треба да имам апови за отпртизукот, треба да имам апови за ногата. Ја тој не смем да прекратим. Поедем за Паланка, одвам отидем у Паланка и дојдем. Како одеш до Паланка? Пешки? Пешки, одим 2,5 сата. Нагоре ме земе некој с прифат на кола, не ми зима пари.
А онака плаќам по 400 денари. Во еден правец. На 100 са 3 јадарки, не са ништо. Дали да купим овој, дали оној? Што јадем? Пиперка нешто, брат ми преработи нешто, пиперката е патлиџанка, такво, компирче, такво. Нијам пари месо да купим, нијам пари ништо. Само гледам едно зауче леп да имам да се еде, да се јаде. Немам. Некад поручиме на комши, некад донесат ми од паланка или од патлиџанче, или од пиперка, што да е било такво. Донесат ми човечите. За чекот ме, кад платим, кад не платим. Кад идем некад у паланка у току меца, некад купим по 2 кила зетин, по 2 кила шикер, такво. И колку ве те радија 2 литра зејтин? Што прекарам у неделјата, за една неделја иде, целото кило зетин си иде. Или мас земем од некому нешто, дај ми по една копка мас. И со стој помагат ми. Некад и без зетин, с мас. Тука има една жена, од една жена земувам мас у една копка по 1 кило. Прекарувам по една неделја. Некад сам била и без зетин. И без зетин може. Како се готви без зејтин? Па што да правим? Што да преманча, кад го направим? Кад немам зетин, посна го уручам без зетин, што да правим? Татко ми, кад се помина таа година, ја не сум имала ништо да кутнем, само сам куснала едно зауче лепо 3 дена. Немаше ни пиперка, немаше ни компирче, немаше ни крапче, ништо, само суп леп. Еве еден стар фрижидер ја, машина ја немам. Никогаш не сте имале машина? Никад не сум имала машина, никад. Ја тој не можем да купим машина, ни можем да ја на руки улеген перем. Тоа што ми оставил татко ми. Од татко ви работа. Со скршен остал. Ја ги оставите со скршени, нема што, немам. Седнемо да јадемо со брат ми. Она одгоре врз нас капе. Легнем на каучукот, одгоре врз мене капе. Легените се пуни. Он па преспива, а ја не може да преспием. Слушам како тропат на легените. Ноќ не ме паќа сон, не може да спием, ништо не може да спием. Што правите во ноќите? Кога не можете да спиете? Преметам, искачам набор, улазам, кад чуjem дека тече на баглите, самата стикам у тепуе. Каде би одела? Како би се спасила? Размислувате ли тоа? Барем не идем да ми се најде или да ми се преправи нешто. Или бил у старички дом, бил некоја барака, бил каде или некој станче или куќа да ми се преправи, не идем јадаш да живеем, барем да имам живот со брат ми. А стрекни сте во селово тука? Иако Среќен сам себе, со има свакому малку жители. идем помагам на војна нога. Он народ вика, ако има нешто, викнете, вика ќе помогне. Што може. Ја тешите ли сестрата некогаш, бидејќи таа е поемотивна, повеќе плаче? Ја тешите ли? Ти си ми кога чер дојде плачае кога од тоа сплачи се и јака дојде од згора. Што и велите? Нема што да се прави. Јава. Сваки ден си овака. По цел ден. Животот е мил дури и на најнесрекните, можеби и уште повеќе, зашто секоја ног сонуваат за топол дом и стабилен кров. Тоа истото го посакува и ова семејство кое се надева на помош од добриот народ и на макар еден ден сигурен живот. Како е да се живее во една ваква куќа? Не си живее. Барем една соба да се направи едно купател, тој ми. Немате купатело? Немам, ја идем надвор, кога заврне, земам чедърот, идем надвор. Тега падна и он, клозетот. И тоа е паднат. Абе, ќе бидеме среќен да има да се направи. И ја да живеем како што сака свака да живее, како ти што сака да живеат и сите. Како живеат другите? И па како сите што живеат у куќа убава, што не капи, јас сакам. Немаат сите среќа да живеат мирно, срекно и безгрижно. Низ годините самите се уверуваме како по лошите минуваат многу подобро од подобрите. За жал постојат и такви како и животот ниту еден ден не ги склопил коцките и им бил среќен. Токму тие луѓе навечер спијат со отворени очи и мечтаат да го закопаат минатото и да отворат место за новиот ден кој носи нова надеж и нова иднина.